Со инвестицијата вредна 2.400.000 франци, ќе се создадат услови за поефикасна употреба на водените ресурси во Гостивар. Главна цел на проектот е подобрување на квалитетот на водоснабдувањето, а истиот се финансира од Швајцарскиот федерален оддел за економски прашања. Проектот започна во септември 2013 и ќе трае до летото 2015. Исто така, овој проект предвидува изградба на неколку работи, активности, итни работи, како што се изградба на еден резервоар, заштита на изворот на Вруток и исто така најглавната работа што треба да се предвидува и да се изработи е еден главен план за водоснабдување на Гостивар. Битен проект за градот Гостивар и нормално последиците директно ќе ги чувствуваат граѓаните и ќе се подобри квалитетот на водата. Квалитетот на водата за пиење во Гостивар е задоволителен, но за време на поројните дождови се појавува висока загаденост затоа што нема резервоар за складирање на вода за висок притисок и предизвикува чести прекини во водоснабдувањето. За решавање на овој проблем, Општина Гостивар во соработка со Швајцарија започнува со реализација на проектот Систем за водоснабдување во општината, проект кој е надополнување на проектот Санација за прочистување на водата за пиење, финансиран од Владата на Република Македонија. Правиме надчовечки напори за да се надминат овие проблеми, за прашањето што го поставивте околу тоа зошто е намален притисокот на вода во градот Гостивар, причина беше еден дефект или стеснување на доводната цевка ФИ 250 на улица 101 горе. Значи, екипите на Комуналец го идентификува местото, интервенира и го отклонија дефект. Значи, го извадија материјалот, инертниот материјал што беше во самата цевка, каде што имаше стеснување. Од вчера во 23 часот Гостивар веќе почна да добие нормален притисок на вода во сите делови на градот, а околу прашањето дали градот Гостивар ќе има проблеми со водоснабдување, ве уверувам дека градот Гостивар нема да има проблеми. Веќе се видливи неколку делови на градот што има проблеми со водоснабдување, сега веќе ги надминуваме. Градоначалникот на Гостивар Невзат Бејта најави дека по формирањето на новата влада ќе се започне со финалната фаза на проектот поврзан со пречистителната станица. Со донациите што ни доаѓаат од швајцарската влада, јас као градоначалник во моето име и на име на моите граѓани им се благодарувам на швајцарската влада и на швајцарскиот народ што има доделено више од 2.400.000 франги и ние со нашите финансии учествуваме да нашите граѓани да имат подобро снабдување со вода и тоа што го очекуваат сите наши граѓани во најкраткиот рок, сега со формирање на новата влада, со новиот министер за екологија, ние ќе се ангажираме да се стави во употреба филтер станицата во нашиот град и нашите граѓани да пијат чиста вода. Проектот ќе придонесе одржлив водоснабдителен развој на гостиварското подрачје, каде околу 70.000 жители се корисници на гостиварскиот водовод.